денеска уште од 8:30 наутро, заедно со новиот председател на Собранието, господин Џафери, бевме во Собранието на Република Македонија, каде што тој веќе ги даде потребните административни насоки за администрацијата во Собранието и за правните служби да делуваат во согласно со волјата на новото парламентарно мнозинство, изразена на 27 април минатата недела, при што побаравме и од генералниот секретар на Собранието да овозможи услови да функционира кабинетот на председателот на Собранието, господин Тала Џафери. Мора да имаме предвид тука дека една канцеларија не е институција, туку институција е веќе Тала Џафери. Тој е председател во кој што инвестирана волјата на мнозинството граѓани на Република Македонија, преточена во гласање за негов избор за председател на Собранието. Добивме одговор од генералниот секретар на Собранието, при што тој бара таа објава да биде објавена во службениот вестник и потоа тој да постапи во согласно со барањата на новиот председател на Собранието.